Во екот на предизборната кампања во која односите со соседите заземаа централно место, американскиот State Department порачува Македонија да го одржи духот на договорот од Преспа. На прашање на гласот на Америка на македонски, дали Вашингтон е загрижен за можно подкопување на спогодбата со Грција, портпарол на State Department одвели. Исто како што САД остануваат посветени на договорот од Преспа, ние очекуваме Македонија да го одржи овој дух и јавниот дискурс да остане базиран на факти и вкоренет во посветеноста на еднината на Македонија во Европската Унија. За делот поранешните дипломати, пораката на Вашингтон не е изненадувачка во услови кога двата договора со соседите се се подоминантни во предизборието. За екс-амбасадорот Ѓорѓи Филипов, ставот на State Departmentот подеднакво се однесува и на грчката страна, која наскоро исто така ќе влезе во изборен циклус. Полека се приближува денот кога ќе се одржат и парламентарни избори за состав на Европскиот парламент. Потому и во Грција, и во нашата земја, интересни се ставовите на кандидатите за ова прашање. Па би рекол дека пораката е упатена до двете земји. Соединените американски држави, чиј представник беше и представник на Советот за безбедност, се чувствуваат обврзани да реагираат на ставовите и во едната и во другата земја, тој спор да се употребува или злоупотребува во предизборен период. Токму прашањето за непочитувањето на преспанскиот договор беше причина американскиот претседател Бајден пред 3 години да потпише извршен указ за замрзнување на имотот и забрана за влез во САД за лица кои работат против спогодбата. State Departmentот тогаш појасни дека наредбата освен за лица од Западен Балкан се однесува и за граѓаните во други држави. Прашан дали американската администрација планира да ги прошири санкциите и во Грција, која исто така е потписник на преспанскиот договор. И покрај спорадичните реакции во грчката јавност околу почитувањето на договорот во земјава, во грчкиот парламент во Атина веќе 5 години во фиока чекаат за ратификација 3 меморандуми за разбирање со Македонија. Во исто време, промената на патните табли со ПРМ и Скопје во Грција за сега останува само на хартија.